Ваквата психолошка состојба има вкус на дефетизам, за кој веќе сме зборувале. Во еден дел е израз на незадоволство што пазарните состојби не се подобруваат побрзо, а во голема мерка е последица на парцијално препознавање на новите општествени и економски законитости и некритичко процесирање на информациите од страна во комбинација со склоност за нудење на брзи излезни решенија. Почитувани дами и господа, берзите во регионот, вклучително и македонска берза, се производ на реформите во 90-тите години. Помина масовната приватизација, помина концентрацијата на собственост, помина и бумот генериран од глобалниот вишок на ликвидност. Што сега? Македонска берза, како и останатите берзи во регионот, изгради функционална пазарна инфраструктура. Истата, секако, треба нормативно и технички да се подобрува и да се следат светските трендови. Но берзите всушност се само некој вид на саобраќајници. Можете да го подобрувате квалитетот на асфалтот, да ставите модерна сигнализација, но прометот дефинитивно зависи од тоа дали ќе има доволно автомобили и возачи и кон кој крстопат и кон кое место тие ќе се движат. Со други зборови, мора да се акцептира поширокиот контекст на функционирањето на берзите, односно дека тие не се некој тип на институционален остров. За да се развиваат пазарите на капитал, потребно да постои погодно и соодветно економско, политичко, регулативно и општествено окружување. Тргнувајќи од оваа аксиома, иднината на пазарите на капитал во регионот ќе детерминираат одлуките и проценките на економските субјекти, секако, значи емитентите, финансиските посредници и инвеститорите, но уште повеќе мерките и активностите на државата и незините институции. Всушност, отсуството на државата во канализирање на развојот на пазарот на капитал значи препуштање на овој процес единствено на приватните субјекти и негово спонтано одвивање. Што може во овој контекст да се направи кај нас? Сметаме, како македонска берза, дека е повеќе од потребно да се пристапи кон повторно системско стимулирање и поддршка на пазарот на хартија од вредност во Република Македонија. За таа цел треба да се формира соодветно национално координативно тело, според примерот на некои земји, например во Австрија, вакво тело постои подолго време. При тоа државата треба да стане поактивен чинител на пазарот на хартија од вредност, прво како учесник и од страната на понудата и од страната на побарувачката, како развоен двигател со соодветни нормативни решенија и други проекти, но и со стимулирање и отстранување на пречките за поагилен настап на приватниот сектор и најпосле како регулатор, при што оваа значајна и неопходна функција треба да се извршува внимателно без да се инхибира развојот на пазарот. Поконкретно, мора засилено да се промовира и стимулира издавањето и вложувањето во хартии од вредност, мора да се изревидираат и искоординираат определени моментални решенија во Законот за хартии од вредност и Законот за трговски друштва, мора да се постигне рамнотежа помеѓу регулацијата, бизнисот и развојот, мора повторно да се разгледаат можностите за фискални и други стимулации и за инвеститорите и за компаниите, мора да се изедначи даночниот третман на вложувањето во сопственички и должнички финансиски инструменти. Понатаму мора да се искористат, тоа е еден од приоритетите и во целиот регион, сите три столба на пензискиот систем како најважен автономен фактор за развој на пазарот. Мора општините конечно да ги издадат првите обврзници, а после подолга пауза мора да се излезе и со некоја приватизација на берза. Има уште дефинитивно потенцијали, како што се државните акции во Телекомот, другите акционерски друштва во државна собственост, јавните предпријатија и така натаму. За берзата, како акционерско друштво, од суштинско значење е да се преиспитаат некои елементи од моменталниот модел на финансирање на пазарните институции, односно ефектите од примената на новиот тарифник на Комисијата за хартии од вредност, кој концепцијски и квантитативно ги измени зафаќањата на регулаторот од пазарните инфраструктурни институции, значи првенствено од берзата и централниот депозитар. Така берзата сега се соочува со зголемување на годишните трошоци по овој основ за
околу 123% на годишно ниво, значи од околу 80.000 евра, сега тој трошок 180.000 евра. Во првиот квартал од 2011 година овие трошоци се зголемени за неверојатни 270 на квартално ниво проценти во споредба со истиот период минатата година. Ова сосема известно ќе придонесе за дополнителни финансиски дисторзии во работењето на берзата, потенцијално намалување на квалитетот на нејзините услуги и откажување на повеќе развојни проекти. Да не зборуваме дека во вакви услови тешко може да се зборува за лесен бизнис случај при нов обид за продажба на берзата. Почитувани дами и господа, во наредните два конференцијски дена нашите гости паналисти ќе зборуваат за сегашноста и иднината на македонскиот пазар на капитал, за тоа дали македонските институционални инвеститори можеа и можат повеќе да го раздвижат пазарот, а ќе слушнеме и кои и какви се новините во Законот за трговски друштва околу одржувањето и свикувањето на акционерските собранија. Ќе имаме и неколку специјални презентации. Веднаш по мојот воведен говор, специјално обраќање ќе има новоизбраниот гувернер на Народна банка на Република Македонија, господин Димитар Богов, на кого особено му благодарам што ја прифати нашата покана и што е денес овде за нас. Со нас. Понатаму, со своји презентации ќе настапат и истакнати експерти од областта на пазарите капитал од Австрија, Бугарија и Чешката република. Програмата на конференцијата ќе ја завршиме со традиционалното доделување на двете награди, наградата за најтранспарентно друштво котирано на берзата Кристално звоно и за најдобар истражувачки труд од областта на пазарот на хартија од вредност. На крајот би сакал да истакнам дека оваа конференција не ќе можеше да се организира без поддршката што ја добивме од нашите спонзори. Им изразувам голема благодарност на златниот спонзор на конференцијата, Порше Македонија, на сребрените спонзори, Неоком, Кроација осигурување, Комерцијална банка и инвестицијските фондови и Лирика Инвестментс, КД фондови и КБ Публикум Инвест, како и на медиумските покровители магазинот и дневниот весник Капитал и Алфа телевизија. Дами и господа, ви благодарам на вниманието и ви посакувам успешна конференција.